Може ли семките од јаболка да ве убијат? Додека гледате како некој безгрижно си џвака од јадрото на јаболкото, воедно и семките, во вашата глава се огласуваат неколку нејасни алармни ѕвона. Зарем не си слушнал некаде дека семките од јаболка се отровни? Па семките од јаболка навистина можат да бидат отровни, но потребни се многу од нив за да ве убијат. И тоа само ако се здробени. Семките од јаболка и семките на сродните растенија, како што се крушите и црешите, содржат амигдалин. Тоа е цијаноген гликозид составен од цијанид и шеќер. Кога се метаболизира во дигестивниот систем, оваа хемикалија се разградува во високо отровен водород цијанид. Смртоносна доза на цијанид може да убие само за неколку минути. Но за среќа постојат неколку фактори кои ја прават смртноста од семе од јаболко многу малку веројатна. Прво, амигдалинот е достапен само ако семето е смачкано или изџвакано, но не е опасно ако само го голтнете цело нескршено. Второ, човечкото тело може да го обработи водород цијанидот во мали дози, така што неколку џвакани семиња обично се целосно безопасни. И последно, просечниот возрасен човек ќе треба да изеде од 150 до неколку илјади мелени семиња, во зависност од сортата на јаболка, за да биде изложен на ризик од труење со цијанид. Едно просечно јаболко содржи само околу 5 до 8 семиња, така што опасноста не е само ако некој одлучи да изеде 18 јаболка едно по друго и внимателно ги џвака сите семиња. Во секој друг случај, сте сосема безбедни да го јадете своето омилено овошје, јаболкото.